Благодарам. Колку да се појасниме, почитувана заменик министер, за повеќе населени места предлага фекална канализација на потегот од Ергеле до Дрма и на потегот од Стајковци до Раштак. Сакам накратко само да ве запознаам. Брњарци имаше свој сопствен водовод, кој се реконструираше и поправаше од средствата кои си ги плаќаа самите луѓе кои што живеат во тоа населено место. За жал, со поплавата во 2016 година се најголем дел од примарната и од секундарната мрежа од водовод беше уништена и веќе од тогаш немаат вода за пиење. Тогаш, тогашната влада на ВМРО-ДПМНЕ при средбите и контактите со населението имаше во план решавање на овој проблем со граѓаните, но за жал потоа имавме политичка криза и луѓето од Брњарци останаа без вода за пиење. Уште еднаш апелирам дека во 21. век дека е стварно парадоксално да зборуваме за вода за пиење, ама од друга страна па дефинитивно гледам логика зашто не го прифаќате овој амандман. Таму никогаш не сте победиле како СДСМ и никогаш нема да победите. Благодарам.